Примерот најави. Од февруари месец 2025 година, германски туроператор ќе носи 35.000 странски туристи годишно во Македонија. Дневно на Скопскиот аеродром ќе слетува по еден авион со 190 патници од Велика Британија, Германија, Франција. Нашите сограѓани масовно се мобилизират да ги пречекаат овие скапоцени странски туристи. Сега ќе влеземе спонтано во домот на едно наше семејство да видиме како тие се спремаат и учат странски јазици. Мага вуле вукуше авек моа сесуа. Ова е на француски. Француски. Вуле. Добар ден. Добар ден. Еве, ние вежбаме. Ако продолжите вежбаме. Вежбаме. И сега ќе видите што сме научиле. Прво на англиски. Ај прво ти. Hello my friend, I love you very much. Hello my friend, I love you very much. Hello my friend, I love you very much. Учиме и француски. Може ја прво, чек. Ај, ти знаеш француски. Vule vous coucher avec moi ce soir. Vule vous coucher avec moi ce soir. Vule vous coucher avec moi ce soir. Германски, германски, германски. Ein, zwei, drei, vier. Deutschland, Deutschland, ich liebe dich. Ein, zwei, drei, vier. Deutschland, Deutschland, ich liebe dich. Ein, zwei, drei, vier, Deutschland, Deutschland, ich liebe dich! Ей, Deutschland, Deutschland! Секоја чест, како што можете да забележите, нашите сограѓани се масовно мобилизирани да ги пречекаат овие скапоцени странски туристи. Македонија е на нозе, кај ли ќе ни биде крајот по февруари 2025 година? God bless the Queen! God bless Мицковски. God bless ВМРО, ДПМН. Браво. Значи, толку од овој извештај и Господ да ме благослови и мене што учествувам во оваа весела пропаганда.